Добро вечер во емисијата 360 степени на Осат. Каква ќе биде динамиката на настаните откако денеска во собранието стигна иницијатива подпишана од 67 пратеници за продолжување на конститутивната седница на парламентот? За сега е познато дека председавачот со конститутивната седница Трајко Велјановски за во вторник напладне закажал координација со партиите застапени во парламентот. Велјановски вели дека од координацијата треба да произлезе предлог за составот на Собраниската комисија за избори и именувања, која треба да утврди кандидат за председател на парламентот. Дали е суштински проблемот со поделбата на 13-те места во комисијата и дилемата дали ВМРО-ДПМН треба да има 6 адуи и 1 член или ВМРО-ДПМН треба да има 5 адуи и 2 члена? Пред најавената посета на Скопје во вторник, еврокомесарот Јоханес Хан денеска повика прво на, како што вели, демократско предавање на власта, потоа и на спроведување на реформите. За следните чекори во обидот да се конституира новата власт, за политичката атмосфера во која се одвива процесот, протестите, односот на ВМРО-ДПМН и позициите на партиите на албанците. Вечерва во 360 степени ќе видите две интервјуа. Првото со генералниот секретар на СДСМ Оливер Спасовски и второто со членот на раководството на движењето БЕСА Африм Гаши. Редовно имаме и саботажа. Видете на Осат, разговорите со нашите гости се по паузата. Гледате 360 степени, најави, вечерва ќе видите две интервјуа. Првото со генералниот секретар на СДСМ Оливер Спасовски, а потоа во нашето студио гостин ќе биде Африм Гаши, член на раководството на движењето БЕСА. Господин Спасовски, добро вечер, добро дојдовте. Добро вечер, благодарам на поканата. Вие сте поранешен министер за внатрешни работи. Ако треба дневно да го актуализирам поводот за вашето гостување, ќе кажам, вие сте човекот што денеска во собранието ја достави иницијативата, подпишана од 67 пратеници за продолжување на конститутивната седница. Како го толкувате тоа што Трајко Велјановски, председавачот со конститутивната седница, закаже координација за во вторник? Дали е тоа одолговлекување на процесот? Прво, сакам да ви кажам дека и поднесувањето на подписи до собранието за да се продолжи седницата е нешто што не е нити деловничка одредба, нити можност, ниту тоа барање се третира како нешто што е необходно за да може да продолжи седницата. Јавно тоа не е разјаснето. Вие иницировавте собирање подписи или ви побара не. Велјановски? После контактите со Велјановски, тој побара да се поднесе барање за продолжување на конститутивната седница со 61 најблако подпис, се со цел да се покаже дека имаме мнозинство во собранието на Република Македонија. Значи, вие на барање на Велјановски собиравте подписи? И ние на барање на Велјановски доставаме такво барање до собранието за да се продолжи конститутивната седница, заради тоа што тој како председавач треба само да ја продолжи седницата и да раководи до неговиот избор. Вие се сеќавате дека и на почетокот на конститутивната седница јас реагирав од собраниската говорница дека најстариот пратеник по години, највозрасниот, треба да ја води оваа седница. Меѓутоа, во тој момент мојата реакција беше единствена, односно реакцијата на Социјалдемократскиот сојуз, и остана да биде вака и на ваков начин. Ние доставивме се со цел да не оставаме повторно и повторно изговори да бара ниту ВМРО-ДПМН, ниту Трајко Велјановски, ниту Груевски или било кој друг, зошто не се продолжува седницата. Ги доставивме денеска 67 подписи на пратениците во собранието со кое што бараме да се продолжи конститутивната седница. Имав ја денеска средба со Трајко Велјановски и тој ме информираше дека нема да може порано од вторник да се закаже координативната средба заради отсутство на представникот на ВМРО-ДПМН. Ова го ценувам исто така како еден начин на одолговлекување, можност да се купат уште ден или два и така натаму. Меѓутоа, тоа покажува еден крајно несериозен, неодговорен однос према граѓаните на Република Македонија и према државата. Заради тоа што после толку поминато време од денот на изборите, сега во моменти кога имаме навистина парламентарно мнозинство кое што може да допринесе да профункционира законодавниот дом, највисокиот представнички дом на
граѓаните и да една од институциите почне нормално да работи и функционира, се создаваат повторно некакви си наводни проблеми од одговлекување и така натаму. Мислам дека како представник на ВМРО или на било која од политичките партии, не е еден човек, туку може да биде било кој од претендичката група, за да таа координативна средба се одржи. Меѓутоа, очигледно дека пробуваат на секој можен начин да се одоговлече изборот на председател на Собранието. Денеска сте имале средба со Трајко Велјановски. Када беше? Во каква атмосфера помина? Зашто друго разговаравте? Имавме средба денеска во кабинетот на председателот на Собранието. Значи, Трајко Велјановски... Си оди и си функционира како председател на Собранието? Трајко Велјановски е таму, во кабинетот на председател на Собранието. Таму разговаравме токму околу ова иницијатива, односно ова барање кое што го побара и ние го доставивме, реков дека ова е само во функција да нема повеќе изговори од било кого дека не може да се движат работите понатаму. Имате некаква индикација што ќе се случува понатаму, бидејќи од координацијата, освен ова што вели Велјановски, треба да произлезе предлог за составот на комисијата за избор и именувања, треба да произлезе и некаков заклучок за тоа кога ќе продолжи конститутивната седница. Имате најави Велјановски како ќе се однесува во таа смисла, бидејќи толкувањата се дека нема рокови пропишани во деловникот кои што го обврзуваат тогаш или во некаков определен рок да го закаже продолжението. Видете, ние имаме деловник и во деловникот секаде се оперира со председател на Собрание, со начинот на свикувањето на седниците, роковите во кои што се свикуваат и така натаму. Трајко Велјановски не е председател на Собранието, тој е исто пратеник како било кој пратеник во Републичкото Собрание и тој е должен да ја свика седницата веднаш која ќе се создадат деловнички услови за да продолжи со работа. Создавањето на деловнички услови во овој момент е да имаме мнозинство кое што ќе може да избере председател на Собранието. И очекуваме дека на таа координативна средба ќе разговараме за сите детали околу седницата. Дали теоретски може истиот ден или во среда, еве, бидејќи сепак претенциите треба да се соберат од државата, за во среда да се закаже продолжение на конститутивната седница? Видете, кога станува збор за Трајко Велјановски, ние имаме сериозна пракса која што има создадено во Македонското собрание дека тоа може да го прави експресно брзо. Вие се сеќавате дека тоа значи дека во еден ден имавме разрешување, именување на министри, на влади и така натаму, свикување на неколку седници поред и се остана тоа. Услови постојат во истиот момент да се закаже седницата за односно продолжетокот на седницата за да може да почнеме со работа за избор на комисијата и избор на председателот на Собранието. Суштинска ли оваа дилема која што се дебатира денојве во јавноста, кој колку членови има во телото кое што инаку треба да број 13 члена, станува збор за Собраниската комисија за избор и именувања, тоа е следната точка на дневниот ред на конститутивната седница. Е сега дилемата е предлогот на ВМРО да поманајте да има 6, вие 5, дуј беса по еден член. Ние ќе разговараме за тоа што се деловничките можности, ќе ги разгледаме сите можни опции кои што значат исполнување на деловничките обврски во смисла на формирането на оваа комисија и јас сум сигурен дека ќе ја формираме и комисијата за избор и именување и дека ќе се избере на нова. Имате вие став околу тоа кој колку членови треба да има во таа комисија? Ние имаме став и тој став ќе го соопштиме на координативната средба и нормално дека за тој став ќе разговараме со сите политички партии. Ако веќе влегувате во овој процес, логично ми е дека со потенцијалните партнери имате некаков начелен договор што е следно. А следно треба да бире избор на председател на Собранието. Има ли договор меѓу СДСМ, ДУИ, Алијанса, па и БЕСА, иако ќе сакам и за тоа да разговараме, за тоа кој ќе биде председател на Собранието? Се уште немаме ние договор за персонално решение во однос на председател на Собранието или на кого ќе му припадне местото председател на Собранието. Разговараме со политичките субјекти, со сите, и со ДУИ, и со Алијансата за албанците, и со БЕСА, и Социјалдемократскиот сојуз, и очекуваме дека деновиве ќе имаат средба и лидерите на сите политички партии, на која што ќе се расчисти ова прашање, ќе имаме избор на, односно, предлог за кандидат за председател на
Собранието на Република Македонија и така ќе пристапиме и кон негов избор. Се слушаат имиња од потенцијалниот ваш партнер ДУИ? Се слушаат имиња од сите политички партии. Секој од политичките партии има кандидати, посакува да биде тоа место на партијата од која што доаѓате. Значи, кандидати има и од СДСМ, и од БЕСА, и од ДУИ, веројатно и од Алијанса за албанците, меѓутоа на крајот од криштата политиката подразбира компромис за тоа што ќе се договорат. Најважно од се што е да имаме кредибилен кандидат, председател на собрание, кој што ќе може достоинствено да раководи со собранието, да ги менаджира односите на политичките субјекти, да го издигне собранието на едно ниво, да ја врати до вербата во собранието, заради тоа што денеска собранието на Република Македонија после ова 10-годишно владење на ВМРО-ДПМН се доживува како некој извршител на владата, мора да се врати кредибилитетот на оваа институција, навистина да биде представнички орган на граѓаните на Република Македонија, храмот на демократијата, тука да се отворат сите можни дебати, тука да се контролира владата, тука да се влечат најдобрите потези што се во интерес на државата и исполнувањето на националните интереси. Секој ден се случуваат протести. Очекувате проблеми, пречки во обидот да изберете председател на собранието? Па видете, протести имаме секојдневно и тие се политички мотивирани. Тоа е повеќе од јасно, заради тоа што ја не ја гледам логиката или разбирањето зошто денеска протестираме. Во услови кога имате протести што се одвиваат под мотото за заедничка Македонија, а од друга страна истакнувате сериозни пароли против една етничка заедница, истакнувате сериозни пароли кон вашиот политички противник и така натаму. Ако е заедничка Македонија, таа е заедничка Македонија на сите граѓани на Република Македонија. Таа е и на македонците, и на албанците, и на србите, и на турците, на бошњаците, на власите, на ромите и на секој еден кој што живее во Република Македонија. Меѓутоа, таа е исто така и држава и на православните христијани, на католиците, на муслиманите, на другите верски заедници во Република Македонија. Таа е исто така на сите припадници на било кој од политичките партии. Сакам да кажам дека таквиот однос на поделби, таквиот однос на игнорирање, таквиот однос на создавање на сериозни јазови во општеството не допринесува за исполнувањето на тоа мото кое што се одвиваат протестите. Тоа е една работа. И втората работа, сметам дека никој нема право во Република Македонија да попречува работа на Собранието на Република Македонија на Представничкиот дом, ако се ги исполнува уставните, законските и деловничките обврски кои што ги има. Една од уставните обврски е изборот на председател на собранието. И од тоа аспект, навистина е бесмислено да некој помислува да прави било што или да оневозможува, да ги оневозможува пратениците во изборот на собранието на односно на председател на собранието на Република Македонија. А изборот на председател на собранието треба да биде и реперна точка од која што ќе треба да почне рокот од 10 дена во кој што ќе очекувате од председателот Иванов да ви го даде мандатот за не вам, на лидерот на СДСМ Зоран Заев за состав на нова влада. Тоа иако не до крај јасно, Иванов се обидуваше во овие своји обраќања во изминатиот период да го каже дека наводно постои тој тип на процедурална пречка, па низ толкувањата разбравме дека неверојатно се мисли на ова, да се избере председател во собранието, тоа да биде потврда за тоа дека навистина постои мнозинство во парламентот и од тука да почне рокот во кој што тој би го доделил мандатот. Тоа ли е логиката? Видете, ние ќе одиме со таков еден потек за да го избиеме еден од неразумните аргументи на Иванов кој што ги има за недодолување на мандатот. Зошто сметаме дека и овој аргумент на Иванов му е неразумен, веројатно не можеќи да ги покрие политичките потези кои што му се наметнуваат од ВМРО-ДПМН или од Груевски, не знам од кого, во однос на исполнувањето на уставната обврска, тој се повикува дека мора да имаме рок од моментот на изборот на председател на собрание. Сакам да кажам заради македонската јавност, за да знаат сите граѓани на Република Македонија, за да не биде никој манипулиран, досега имало неколку пати избор на влада, односно доделување на мандат на
мандатар за состав на влада без да биде избран председател на собрание. Примерот во 2006 година, кога Груевски го доби мандатот од тогашниот председател на Републиката Бранко Црвенковски, пред да биде избран председателот на собранието. Дури подоцна беше избран председателот на собранието. Тоа е првата работа. Втората работа. Ако мора да има председател на собрание кој што ќе го информира председателот на државата дека е конституирано собранието, тоа е исто така небулоза дали тоа што е спротивно на уставот. Уставот вели собранието е конституирано во моменти кога се верифицирани мандатите на претениците во собранието. Кога се верифицира мандатите на претениците во собранието, собранието е конституирано. И тогаш во тој момент Трајко Велјановски како председавач со седницата го известиле, односно го известил Ѓорги Иванов дека собранието е конституирано и од тој ден почнува да тече 10 дена како рок. Сега нема што друго да се најде и ајде ќе бараме изговори зошто да не го дадеме мандатот на лидерот на Социјалдемократскиот сојуз иако се обезбедени сите можни услови. Иванов има двојни стандарди, тоа тука се гледа дека неговата политичка оценка на состојбите или делувањето политички во овие моменти, кога Република Македонија има навистина потреба од институции кои што ќе функционираат, па и од институцијата председател на собрание, покажува дека и тој има неодговорен однос према граѓаните на Република Македонија и према државата воопшто. Затоа сакаме преку еве еден од овие чекори да се избие тој неразумен аргумент кој што се бара. Под предпоставка дека секој оди онака како што велите, ќе се избере председател во собранието, тоа ќе биде индикација за Иванов дека постои мнозинство во парламентот, доказ за тоа ќе почне да тече рокот од 10 дена. Што ако и во тој рок Иванов не го даде мандатот на Заев? Ние, значи, очекуваме дека Иванов конечно ќе се вразуми и ќе ја промени својата одлука која што се не се базира на уставот и на законите во Република Македонија. Тоа издаде едно сообщение во кое што рече останувам на мојот став од 1 март, ми се чини. Да, тие му беа двата става. Едниот став дека има процедурални пречки. Процедурални пречки има, а второто беше во однос на рокот, да се... во однос на рокот за 10 дена од кога почнува да течат и така натаму. Тоа е наводна процедурална пречка, меѓутоа еве да се земе како пречка која што му создава дилеми во додолувањето на мандатот. И второ, во однос да, тоа беа абсолютно на партиите, тоа беа абсолютно политички флоскули кои што беа истакнати, односно искажени понатаму. Ние имаме сега програма на владата на Република Македонија, програма која што јавно ја обелоденивме, наместо да ја доставиме до собранието, па таму да ја образложиме пред пратениците и пред граѓаните на Република Македонија. Ние тоа го направивме предвремено, се со цел да ја понудиме таа програма на влада, на идната влада, предводена од Зоран Заев и од Социјалдемократскиот сојуз, и да се избеат сите можни небулозни аргументи кои што ги има Иванов. Така да, кршењето, рушењето на уставот, рушењето на државноста на Република Македонија, самоволие и така натаму, мислам дека никој во Република Македонија не треба да си го дозволи, најмалку еден Иванов кој што претендира да биде председател. Интересно е дека повикот на Иванов е упатен до вас да ја отфрлите платформата на партиите на албанците, а не беше никогаш упатен до потписниците на платформата. И во таа смисла, например, никогаш не беше упатен до ДУИ, која знаеме дека преговараше со ВМРО ДПМН. Уште поголема трагедија за македонското општество да повикувате нешто што нити го имаш прифатено, нити постои, наместо да го имаш повикот до луѓето кои што ја издале таа декларација. Практично. Ја не го видов тој документ, платформа, која е тој документ како платформа, туку одредена декларација. Декларацијата не може ниту еден да ја повлекува кој што ја нема дадено. Тоа е првата работа. Втората работа треба јасно и гласно да ја биде на македонската јавност и познато дека на 7 јануари таа декларација беше соопштена, на 9 јануари Иванов го даде мандатот на Груевски. Таа платформа, како што тоа ја нарекува, постоеше и во тој момент. Таа платформа и во тој момент ги имаше сигурно истите специфики како што беа и сега.
И што е поопасно сега од моментот кога Груевски преговара со ДУИ за состав на владата, не било ништо опасно, ништо сериозно? 20 дена преговори, разговори за сите можни прашања и така натаму, одеднаш постои нешто друго. Ние за разлика од платформи, од декларации, од изјави, од не знам што друго, понудивме конкретна програма на владата на Социјалдемократскиот сојуз со коалиционите партнери, што се основните приоритети на таа влада понатаму. Во таа програма, да. Апсолутно. Видовме дел од партиите рекоа, таа е добра рамка, ќе биде добра програма ако се надополни во меѓувреме. Тој тип на координација го правите, го имате направено? Ние разговаравме, ги информиравме и другите политички партии, разговаравме и тоа е направена програма врз основа на приоритетите на политичките партии кои што излегна на избори. Ние го имавме планот за живот во Македонија, другите политички партии имаат други програми. Ние направивме една добра симбиоза која што ги исполнува сите можни приоритети на македонското општество. Таа е програма која што пред се значи јакнење на унитарноста на Република Македонија, зачување на Република Македонија, нејзин напредок, европски просперитет, ЕУ и НАТО интеграциите, сериозна реформа врз основа на забелешките кои што ги имали препораките од Прибе извештајот од Европската комисија. Едноставно тоа е програма за една реформска влада, а определбите за реформска влада се на мнозинството во собранието на Република. Имам уште неколку прашања, но претходно ќе направиме уште една пауза. Ви благодарам за сега. Вам ве поканувам да останете со нас. Се враќаме со емисијата и понатаму со нас Оливер Спасовски од СДСМ, а по него наш гостин ќе биде Јафрим Гаши од Движењето Беса, затоа бидете со нас во следните 30 на минути. Господине Спасовски, докаде се преговорите за составот на идната влада? Ние разговаравме пред добивањето на подписите за мандатот, начално за принципите, за тоа што треба да исполни како очекување идната влада, разговаравме за стратешките правци, за исполнувањето на тие стратешки интереси на Република Македонија. Сега во моментот разговараме, односно еве се подготвувавме за конституирањето на собранието, кои иницијативи да ги превземеме и така натаму, и очекуваме дека после добивањето на мандатот можеме конкретно да седнеме да ги договориме сите можни отворени прашања кои што се однесуваат пред се за составот на владата, поделба на ресорите, кадровските решенија, се тоа на што е необходно да биде поднесен. Расчистено ли е прашањето дали Беса ќе биде дел од владата? Разговараме со сите политички партии, нашиот став е дека и Беса треба да биде дел од владата, од едната влада која што ја правиме, реформска влада. Има резерви кај другите партии околу тоа прашање? Не, не, разговараме апсолутно отворено за сите прашања, нема никакви резерви, заради тоа што ако сакаме да бидеме вистински партнери, ако сакаме да бидеме партнери кои што ќе работат во интересот на граѓаните и на државата, дали има кај други резерви околу тоа прашање? Не, кај никој од политичките партии. Таква основа на разговор имаме да бидеме пред се отворени и да не поставуваме резерви во однос на било кое прашање кое што би било од интерес на државата и од интерес на иднината, реформите и така натаму. Што може да донесе посетата на Хани на тројката европратеници во вторник? Тоа е ден кога ќе биде координацијата кај Велјановски. Многумина мислеа дека Хан ја темпира посетата да биде ден по евентуалниот избор на председател на собранието. Очигледно тоа нема да биде така. Во такви околности може би ќе беше очекувано дека сиот притисок и фокус ќе биде на Иванов. Дали овој пат, како да кажам, паѓаат очекувањата и околу посетата на Хан? Не, не паѓаат очекувањата. Мислам дека и комесарот Хан и европратениците кои што ќе дојдат заеднички, ќе разговараме и за овој момент на создавањето на владата, меѓутоа и за иднината, за идните реформски приоритети, она што ни останува како сериозна обврска. Знаете, оваа битка е битка која што е сега во моментот, меѓутоа ние треба да биеме многу позначени битки во напредокот на Република Македонија, враќање на вистинскиот пат и така натаму, затоа ќе ни треба постојана комуникација. Јас очекувам дека и овие средби со европратениците и со комесарот ќе бидат искористени во вистинска насока на
потребите на државата. Денеска беше сообщено дека Министерството за локална самоуправа ги известило општините дека нивниот мандат ќе продолжи до 15 мај, иако не знам кој е основот за сето тоа, но и до 15 мај веројатно е многу тешко да се очекува дека ќе имаме нова локална власт. Што ќе се случи со локалните избори? Рокот за нивно распишување во редовните термини помина. Прво, денеска го видовме ние сообщението и сообщението е во насока дека игра на членниците и советите мора да ги извршуваат своите функции до денот на одржувањето на изборите, односно до изборот на новите граничалници, односно новите совети. Зошто е тоа така? Ако имаме во овој момент пратеници кои што се со верифицирани мандати во собранието седат на министерски места, ако имаме премиер на државата кој што е избран пратеник, верифицира мандат и се уште обавува функцијата премиер, за да има некаков континуитет во државата и министрите, што јас не се согласувам. Мислам дека не е можно во исто време да бидете пратеник и да обавувате функција министер, тогаш мислам дека нема причина да се поставува прашањето дали градоначалниците не треба да ги извршуваат своите функции до изборот на новите градоначалници. Така да... Но тоа веројатно нема да биде до 15 мај. Тоа ќе биде веројатно од тоа што се роковите, од тоа што се законските можности, очигледно е дека нема да можеме да тоа го реализираме до 15. Премногу време се потроши сега во овој момент на составот на владата на Македонија. Е потребна влада час поскоро за да можеме сите понатамошни активности да ги спроведеме. Мислам дека ВМРО-ДПМН во овој период пред се со притисокот, со одлуката која што ја донесе Иванов и така натаму, и едните и другите кумуваат да работите се комплицираат во државата без да добиваат завршеници. Начално се разговара за избори, локални избори до летото или по летото на есен? Сега се разговара и начално, и принципијално, и темелно за составот на владата, кој ќе направиме владата, кој ќе се избере владата, ќе разговараме за сите други отворени прашања. Добро. Благодарам многу што вечер бевте дел од 360. И благодарам и на вас на поканата. Останете со нас. По Спасовски во ова студио влегува Африм Гаши од БЕСА. Реков, следа наш гостине Африм Гаши, член на раководството на движењето БЕСА. Парламентарна партија која што освои 5 пратенички места на последните избори. Добро вечер, благодарам што сте со нас. Добро вечер, благодарам на поканата. Ми е мрамо да фалим делит професија. Како... Да, ова е таков форум. Како го коментирате закажувањето на координацијата во вторник? Го сметате тоа за некаков разумен рок? Многу време се изгуби. Пред вас Спасовски коментираше дека веројатно имало услови и порано тоа да се направи, но еве денес имал средба со Велјановски. Велјановски му објаснил дека представникот на ВМРО-ДПМН не може порано, па затоа во вторник. Мерденијар ју фалим делит во тесен. Мендој че кјо анулими и датос пар мбајтене координимит партирен е сеансас, пар мбаримен е сеансас конституиве, мендој че ашто ње преј моментеве таблерија се кохос. Не едим че јеми на цвар ситуата, едим цила пал, цвар позиционе ка. Dhe mendoj që do të kishte qenë më mirë që mbledhja të mbahet më shpejt, por kjo është realitetin cilën jemi sot në Maqedoni. Në fund-fundit, një dit nuk është shumë problemi madhë, të urojmë letec procesi mirë, nëse e bëjmë koordinimin e sukses shumë, nëse mbahet seansa dhe mbaron seansa konstituive, pa të fillon dal nga dal të zgjidhet kryetari kuvendit dhe këshume radhë, fillon procesi i daljes nga kriza, ajo do të ishte më e mirë. Po të ishte vetëm ky moment i thirjes o mbledhjes, blerje e kohës, unë do të isha njeri ju më i lumtur. Por, mendoj që do të humbim edhe shumë kohë në këtë proces, ashtu si qanë indikacionet. Kakva e vashëta politička analiza, vashëto političko qufstvo? Ke pravili VMRO ДПМН обструкции за изборот на председател на собранието или сепак блокадата ќе одложи за следната фаза, а тоа би било евентуалниот избор на влада? Не баз та асај, че вепримет, не се анализуем вепримет е джит факторве политик дери тани,
Por këtu të vëmëros që është një prej faktorëve kyç për shkak të numrit të deputetëve, veprimet e presidentit të shtetit, deklarimet e tyre zyrtare, ne analiza jonë na thotë se vëmëro DPMN-ja do të luaj në zhvatjen, në zvaritjen e procesit. Ne mendojmë që ata çdo proces, çdo fazë të këtij procesi do të mundohen të ta zvaritin. Por të shohim çfarë do të bëjë faza në izbor në presidentë në sobranietë. Madje ata filluan edhe me zvaritjen edhe thirrjes së koordinimit, që do të ishte sot ka mund të bëhet ose të hënën ose nesër, pse jo, do të thonë jemi në një kohë të krizës dhe ne duhet çdo sekond, çdo orë për neve është e vlefshme. Por ajo vetëm është një indikacion për të treguar se cilat janë hapat që VMRO-ja e ka në plan të ndërmerr konform këtij procesit, kontekstit në cilin jemi. Сега едно прашање кое што јавно се експонира во овој период е прашањето за составот на комисијата за избор и именувања. Има суштина во ова прашање според вас? Дилемата е дали ВМРО треба да има 6 или 5 члена, дали ДУИ треба да има 2 или 1 член? Мендој се още не преј чештеве те рансишме, но кој штат че парансишме. Мендој се на баста не формуле че джетмон ја назгедор тоа антар та комисионет парем риме. Qysh në koordinimin e parë, ne u informuam se cilë është ajo formulë dhe ka sa antarë në atakojnë, dhe mendoj që është e qëndësishme përshkak se një numër, me një numër mund të ndryshohet përbërja e ati komisionit, kush bëhet kryetar, pastaj prej aty e dini se shumë emërime gjatë proceseve do të dalin. Madje edhe vetë propozimi për kryetar të kuvendit duhet të del nga ai komision. И вие која опција ви е поблиска? Ова првата која што вели дека ВМРО треба да има 6 или втората која што вели дека ДУИ треба да има 2? На верзионин е ДУИТ, ко тува се БДИ ДУИТ ти ке ДУИ, спори ајо нук още е дрејт, пошкак те формуле, се ајо още пун математике, нук мунт кундер математике за кундер нумраве тиеми, на баста асај математике не де БДИ-а ДУИТ ти кеми нга ње. БДИ-ja dëshiron të bëjë një diferencim prej neve. Ata mendojnë se numri i deputetve që e kanë ata dhe joni është i tillë që ata duhet t'i kenë dy. Dhe unë mendoj që këto nuk është çështje deputetëve, është çështje numrave. Ajo shumëzohet dhe pjesohet me numrin e deputetve dhe numri antarëve të komisionit zgjidhet në bazë të asaj formule dhe ajo është ajo që e tha edhe kryetari i opozitës Macedonas se në një studio këtu në televizionin tuaj 6-5-1-1. Кој е вашиот став во врска со прашањето за председателот на собранието? Имате ли став ако се 67 пратеници потенцијално оние кои што го прават велам можното ново парламентарно мнозинство, кој треба да го даде председателот на собранието? Po, ne këtë qështje e kemi diskutuar disa herë në kryesin e Lëvizës Besa dhe në bas të analizave tona dhe në qëndrimi jonë është paka shumë i këtil. Ne mendojmë se qështja e zgjedhjes se kryetarit të kuvendit duhet të jetë në pako me zgjedhjen e qeverisë. Nuk do të ishte mirë në qoftë se i hymë në këtë fazë vetëm të flasim për kryetarin e kuvendit, nëse nuk merrem i vesh për qeverinë. Për shkak se gjithë e dim, kryetari i kuvendit është njëri nga tre funksionet kryesore në shtet dhe është shumë e rëndësishme se kush dhe kujt do t'i takoj ai post. Madje ne kemi dilema edhe dyshime në njëri nga nuk është cili do të qoftë po tjetë kryetari i kuvendit, nuk është aq e rëndësishme që ta lëmë vetëm për hir të procesit. Nëse ne dëshirojmë që procesit të jetë mbarë, duhet të jemi të kujdeshëm në çdo hap. Dhe nuk duhet të lejojmë që njerëz për cilët ka dilema dhe dyshime të ulen në karriken e kryetarit të kuvendit, sepse pastaj mund të blokohen gjitha proceset ande. Ne mendojmë se duhet të jetë ajo në pako, bashkërisht të vendoset për qeverinë dhe për kryetarin e kuvendit.
Да, ве разберам. Значи, велите, кога тој цел, условно кажано, таков е, како да кажам, политичкиот вокабулар, колач, ќе биде поделен, дека тоа е една од функциите кои што треба да се разговара во тој севкупен пакет. Пред малку Спасовски рече, добро ве разбрав, или сакате нешто да ме поправите? Шум мир ме куптуват, пор он дуат обање далим, кто се вртет, куптуваше нук е кишет на Ачелем, те кулялчи и Чеверичес. Duat ju informoj edhe juve të shfaq një gatishmëri tonë dhe qëndrimin tonë se Lëviza Besa nuk, në këtë proces nuk ka hyrë për shkak të asnjë kulaçi, as qofta i qeverisës. Ne jemi këtu për shkak të procesit. Po të kishim qenë ata që dëshirojnë të përfitojnë politikisht, do të bënim që në fillim opozitën, do të thoshim se jemi opozitë, i kemi ashtu numrat dhe do të pozicionoheshim ashtu. Ne jemi në këtë proces ende duke dashur të ndihmojmë atë sa mundemi që ta ndihmojmë daljen nga kriza dhe një orë më shpejt Maqedonia të filloj të normalizohet. Do të thonë, për këtë arsye desha të bëj këtë dallim. Nuk bëhet fjalë për punë të posteve, po është për hir të procesit. E potencova edhe njëherë, kryetari i kuvendit është njëri shumë i rëndësishëm, post shumë i rëndësishëm, dhe ne duhet të merremi vesh si do të funksionojë qeveria bashkë me kryetarin e kuvendit. Jo ta zgjedhim njëherë kryetarin e kuvendit, i cili pastaj mund ta bllokojë edhe procesin tjetër. Da, do znate, kako se veli, луѓето заинтересирани за тоа се организираат во политички партии, суштината на постојањето на политичките партии е борба за власт во еден момент да дојдат на власт, да можат да го спроведуваат тоа за што се залагаат. Спасовски предмалку рече дека околу прашањето за тоа дали Беса ќе биде дел од новата влада, отворено се разговара меѓу сите потенцијални коалицијски партнери. Решена е таа дилема? Тој не беше до крај јасен. Не, мендој нук още енде е згидур. Не пресим че кретари леса да мас тамер мандатин për negociata, për formim të qeveris, dhe pastaj të ulemi dhe të flasim ne me mandatarin. Pa qenë të sigurt ne se hymë më një proces i cili do të ndihmon shtetin, do të ndihmon shqiptarët, do të ndihmon këtë vend që sa më shpejt normalizohet, ne nuk do të jemi pjesë e qeveris. Dhe e kundërta, do të bëjmë çmos, do të shfrytëzojmë edhe momentin edhe grimsen më të vogël të mundësisë që të jemi të sigurt që pjesëmarrja jonë në një qeveri të ardhshme do të jetë në dobi të gjithë qytetarëve. Ви повеќе пати сте повторувале како Беса дека не сакате да учествувате во влада во која што ќе седат инкриминирани луѓе. И при тоа главна алузиите одат кон дел од раководството на ДУИ. Сега, евентуалното ваше учество во владата не ли оди во конфликт со таа ваша принципијална позиција? По, është мир че потенцуват кët елемент, се кјо është një прej парimeve që ne kemi vendosur dhe për këtë arsye ju thash se ne duhet të ulemi me mandatarin dhe të flasim për çdo element. Për neve, ndarja e posteve është vetëm një element dhe jo elementi më i rëndësishëm. Ne do të kishim qenë edhe pjesë e qeverisë me një mënyrë shumë të vogël me përfaqësim me poste. Për neve është më rëndësi koncepti i qeverisjes. Si do të merremi vesh? A do të ketë njerëz të inkriminuar në atë qeveri apo jo? A do të ketë njerëz të afërt me ata të inkriminuarit apo jo? Dhe për hir të procesit, shihni e di që Maqedonia sot është në një situatë shumë delikate. Dhe numrat janë këto që janë. Por unë personalisht kam bindje të thellë se nëse sot mundohemi të amnistojmë ose të dënojmë kriminelët, po themin thojza të vëmëros, dhe i falim kriminelët e BDI-së, mendoj që do të jetë hap shumë i dëmshëm për të ardhmen e shtetit. Kjo nuk i shkon, nuk është e mirë për asnjë parti politike, as më pak ne të Besës do ta pranojmë të jemi në një qeveri e cila do të mbyll sytë para krimit. Për neve krimi nuk ka as parti, as etni. Për neve krimi dhe korrupsioni është një prej dukurive që e ka dëmtuar më shumë të këtë shtetë dhe ne, derisa jemi të bindur se nuk do të pastrohet me këtë element,
shteti duhet jetë, dhe ajo qeveria arshme duhet jetë ajo që e lufton krimin, dhe jo njetë kemi njerës në postet kryesore. Dhe ashtu, besoni, nuk do të mund të dënohen as ata që janë të inkriminuar nga palja vëmëros. Da, velite protiv ste učestvo na inkriminirani luge, no i na bliski do inkriminiranite luge. Po. Imate nekakov spicok na luge koji što ne bi sakrali da gi vidite vojnata vlada? Ne jemi vendi vogël dhe njifemi me zvete. Dhe më thonë, nëse kemi pas një minister deri dje, dhe sot shefi kabinetit është bërë minister, thonë, është shumë e qartë se e keni në fakt njeriu në njëjtë, vetëm se figur tjetër. Nga ana tjetër, sot aktualisht e keni një minister i cili është një kusheri i një funksionarit lartë BD-s. Janë raporte aq të afërta. Kështu që me njerëz të tillë, ai njeri, duke qenë minister, duke qenë zëvendës kryeministër, duke qenë poste kryesore në shtet, nesër, ai do ta bllokojë procesin e dënimit ose të procesit e ndjekjes të njerëzve të inkriminuar. Prandaj themi se ne duhet jemi të sigurt se vërtet edhe BD-ja është e gatshme të pasrojë. Ata e dhanë një deklaratë se janë gatshëm, kanë hapur hetime dhe me këtë ata kanë pranuar se vërtet krimi atje ka lulzuar dhe kanë filluar një proces. Po, është shumë vonë dhe këtë proces ata nuk mund ta përmbyllin. Duhet një qeveri e cila është e gatshme ta luftoj krimin e korrupsionit dhe të mos shoh kush prej cilës partie është dhe cila është afërsia e tyre, po duhet një gatishmëri e plot që të fillojmë prej më të madhit deri te më i vogli i cili ka bërë krime, është korruptuar dhe gjithë kjo e ka dëmtuar shtetin dhe e ka sjellur deri në këtë situatë. Vi znate edhe ka duj se obiduva da namet në rezervi okolo vas, со некакви алузии за тоа дека е нејасно докрај нечисто начинот на кој што се финансират и така натаму и дека тоа е веројатно нивната, дел од нивната аргументација за тоа, зошто пак тие велат дека може би не сакаат да соработуваат со вас војната влада? Шибни, знам дека ово прашање е дебатирано, да. Ун мендој че јеми на фаза кур БДИ-ја дhe nuk mund të merret shumë seriozisht. Ajo është një koncept i gati i vdekur politikisht, vetëm i shohim siluetat e tyre duke perënduar dhe sa më shpejt që shqiptarët ta kuptojnë këtë punë, edhe pse me 11 dhjetor ishte një sinjal shumë i mirë, po edhe... Logoj për zap ima, ti ima 10 pratenika, vi imate 5 pratenika. Mislim, to e realnë. Po, këto janë numrat për fatë keqë, por unë jam i bindur se mbrenda këtyre 2-3 muajve, shqiptarët shumë mirë e panë se cila ka qenë vija konsistente e Lëvizjes Besa dhe cilat ka qenë loja e pist që vazhdon të bëjnë ato. Të jemi të qartë, ata filluan negociata me Nikola Gurevskin dhe në fund nuk morën vendim që të mos shkojnë me ata në qeveri. Kanë hapur, e prolonguan procesin e dhanjes në shkrimeve. Hyrë në negociatat kota vetëm sa të blejnë ko. Ata janë, vjen kesh, po flasë vetëm për kreun e tyre, disa njerëz aty, cilët e kanë kidnapuar edhe atë subjekt politik, edhe shqiptarët, por tash, mendoj që edhe gjithë qytetarët e Maqedonisë e kanë të qartë se një grupi i atyre njerëzve, duke qenë pozitat atyre me kaq numrat të deputetve, janë duke i blokuar shumë procese pozitive dhe janë duke zhvilluar një proces shumë negativ në shoqëri. Pozicioni tyre neve... Imate ushte dilemi okolo toa koliko duje sega veke iskren vo procesot, koliko je prekršen, koliko je rešen za ova što tvrdi deka go pravi? Ne jemi të bindur se BD-ja është ende në loj me vëmëron, nuk jemi as pak sigurt, sepse i keni në një dit, mbrenda 2 orve, i keni 2 qëndrimet ndryshme vetë nga kreu i BD-s. Në një emision televiziv tha se pa vëmëron nuk mund zgjidhet kriza, dhe pastaj shkon në selin e LSDM-s dhe thot se do të nisim procedurën për zgjedhjen e kryetarit të kuvendit pa vëmëron. Mbrenda 2 orve, ata janë aq konfus, janë aq të paqartë, janë në knockdown plot,
ai referesh duke ju numëruar data, nuk e din ku gjendet për momente. Imat indikaci sa më limat i informacijit dhe ka se ushtima në komunikacija, duj vëmëro? Po, më shumë janë indikacion. Nuk kemi një informacion sigur, por nëse i shifni hapat të cilat i ndërmarit, unë nuk jam këtu të t'i gjukoj dhe të marrë vendime, të konkludoj se kjo është e këtil. Nuk po them se është kjo fakt. Po gjukoj në bas të veprimeve që i kanë ndërmarë. Nëse ata i hargjuan ka të shumë ko, nëse nuk hynë në proces me lesë dëmën, duke avan në shkrimet për marrë në mandatit më shpejt. Gjithë këto indikacione flasin se ata ende mundojnë, nuk mund të shkobuten nga vëmëroja, dhe me gjysë goje dëshirojnë të jenë me lesë dëmën. Po atje, unë e kam thënë disa herë, fatkesisht, atje kemi dy fraksione, bëdhije vëmëros dhe bëdhije LSDM-s, të cilët janë në një luft të mbrendshme dhe në varët prej luftës atyre, kush do të fiton në atë kamp, që kjo të reflektoj pasën. Besoni, nuk e kam këtë asë për ironizim, më vjen keq që ne si shqiptarë dhe gjithë shqiptarë dhe Maqedonisë sot duhet të paguajnë këtë shmim të një gjendje të atil dhe një subjekt politik i cilë është shumë i rëndësishëm. Ne jemi, i thate edhe ju pak më herët, numrat janë ato, ajo është një parti 15 vjeçarë, ka qenë vazhdimisht pushtet, shumë, numri i 10 deputetve i bën ato me peshë për momentin. Dhe kjo gjendje e tyre në knockdown total, humbje totalisht, mos konsistencë, nuk e din si të cilën, e dëmton shumë procesin dhe më vjen kesh se ne si shqiptarë dhe gjithë Maqedonia jemi në një situatë të tillë. Por, kjo duhet jetë një mesazh për shqiptarët dhe për gjithë qytetarët e Maqedonisë, se nesër cilin njeri e votojnë, kujt i japin votën dhe për kujt kërkojnë përgjegjësi. Komisarot Han dadi intervju za Deutsche Welle, objaveni se poentite od njega. Znajte deka najaveno je njegovo doaganje vo vtornik, zajedno so trojkat evropratenici. Nekoliko poenti ima vo toa intervju. Едната е дека потребен е демократски трансфер, предавање практично на власта. Тој понатаму зборува околу евентуалната улога на Русија во македонската политика. Но има еден дел кој што се однесува и на улогата на албанскиот премиер Еди Рама. Вели дека тој... како вели тој, неговото појавување како медијатор меѓу албанските политички партии при составувањето на платформата, Хан го оценува како контрапродуктивно. Вели дека сите ние што долго сме во политика знаеме дека советите од соседството ретко се добро примени. Ме интересира, вие одобрувате ли изјави како оние кои што доаѓаат, например, деновиве од пратеничката во албанскиот парламент Дода, мислам дека се вика? Mendoj që çdo interferim nga jashtë nuk është i dobishëm për Maqedoni. Shqiptarët e Maqedonisë kanë subjektet e tyre politike, ata më së miri din të artikulojnë qëndrimet e tyre, dhe ne du të jemi në kontakt si shqiptarë që jemi me Shqipërinë dhe me Kosovën, por vetëm për pun të... Odgovorot në to e dhe ka verat në besa e... виновната, затоа што не сакаше во Скопје да седне на иста маса со Дуи, со Алијанса на албанците во Александар Палас, затоа што Еди Рама се вклучи во овој процес и еве, сега тоа е една од главните аргументации на страната која што протестира и се обидува да го блокира политичкиот процес. Му вјен për qeshur dhe por është edhimshme që një kryetar partije të meret me këso insinuata. Ali Ahmeti ka ranë në këtë gjendje që e bënë këtë ndërlidhe dhe dëshiron të afajsoj besën. Nëse dikush në Maqedoni me ndonë se besa ka pushtet ose ka ndikim të Edi Rama që të naftoja i këtu, këtë njeri i gjallë në Maqedoni nuk eksiston që e besën. E kemi shpjeguar disa erë, nuk kemi dashur, nuk kemi iniciator të platformës, nuk kemi kërkuar të shkojmë Tiranë, gjithë kjo është pjesë e njerëzve të tjerë. Jemi gjendur në një situatë kur në kanë ftuar atje, në kanë thanë, a do të kishit dashur
t'jeni bashk në një dokument për bashkët për pika. Ato pika janë pjesë të marveshës ose pjesë të platformës tonë. Dhe ne duke dashur të shprehim një mirëbesim. Dhe ne, ato çështje që janë në atë platformë, në shumicën prej atyre i kemi pjesë që i kemi në programin tonë elektoral. Përveç elementit të genocidit, që kemi reaguar dhe më vjen keq që Artan Grubi dele thotë se atë ka vendosur Besa, kurse Ali Ahmeti tregon se ai ka qenë ai që e ka vendosur në platformë, se ai e shpjegoi shumë mirë arsyet se pse duhet ajo pikë për genocidin tjetë aty. Pikat e tjera të platformës janë pjesë edhe të platformës së Besës, për cilën ne angazhohemi dhe prandaj ne Ramën këtë proces e shohim vetëm si një njerëz i cili ndihmon, është lehtësues, por është çështje e subjekteve tona partijake. Ju e dini se ne me 7 janar si Lëvizje Besa e kemi miratuar nga selia jonë në Shkup. Ajo ka qenë vetëm një fotografi në Tiranë. Dhe nëse do një të kthehemi edhe pak, takimi i parë nuk është në Aleksandar Palas, po ka qenë 2 ditë pas zgjedhjeve, kretë mediat e dinë Maqedonisë, kemi shkuar në Tiranë pikërisht për këtë ide. Ka iniciativa, kush e ka shtyr atë iniciativë, ne nuk e dim, me rëndësi është ne jemi mbajtur të dokumenti. Dobro, da, otprilika mislim da kaj e počinu da stanu jasno i za publikata kontekstot vë koj, da, povele. Dua të them se platforma në asë një moment nuk është rezik për asë një qytetar në Maqedoni. Ato janë interesa të partive politike shqiptare që janë artikuluar kohë të gjatë. Duhet gjithë qytetarët a dinë se Shqipëria është vend mik i Maqedonisë dhe ajo nuk e dënë destabilizimin dhe as interferimin e Maqedonisë. Por kjo u bë, më thonë, ju e dini gjithë opinioni e di se deri me 29 janar, platforma nuk ishë problem, as për Ivanovin, as për Ali Ahmetin, as për Asken. Por u shpik dhe u bë problematike atëherë kur duhet të njësë një proces tjetër. Kështu që duhet të siguroj më shumë këtu qytetarët Maqedonas dhe pjesëtarët e komuniteteve tjera në vend, se Lëvizja Besa Spaku nuk do tjetë pjesë asë njëherë në një dokumenti që do tjetë në dam të bashkë qytetarëve të tyre. Ne sa jemi të interesuar që të sjellim mirëqenje dhe realizim të shqiptarëve në Maqedoni, po ashtë jemi të interesuar që edhe Maqedonasit, edhe etnit e tjera në Maqedoni të ndjehen mirë, rahat, dhe të respektuar dhe qytetarë lojal këti shteti. Dhe dua këtë pun të kuptoni. Nuk ka nevoj asë për protesta, asë për ngritje të tensioneve dhe ngritje të nacionalizmave, sepse nuk në takoj neve ato pun. Qështja e platformës, nëse e shohim me një sy real, është një dokument me pika shumë reale, cila duhet një orë e më shpejt të realizohen dhe kjo do tjetë në dobi të Maqedonisë. Dhe këtë e theme përgjithsinë e plot. Po të jem unë i bindur dhe Lëvizja Besa se realizimi këtyre pikave nuk është problematike apo ndëm të qytetarëve. Ne asë njëherë zë të këshim hikë sot punë. Po jemi të bindur se ato pika duhet të realizohen më shpejt, duhet sa më shpejt të mbyllë taj kapitull, përshka këse kemi shumë probleme me qështje në drejtsis. Kemi qështje me vendosjen e sundimit ligjit, me ekonominë e vendit. Besoni që orientimi kryesor i Lëvizjes Besa është që sa më shpejt të asjellë mirëqenjen e shqiptarëve dhe gjithë qytetarëve në Maqedoni sa më shpejt. Nëse ka një fatkeqësi që në ndodhë neve, sot është ajo që shumë bashkë vendas tanë, sot i lëshojnë vendet e tyre dhe shkojnë në perëndim. Kjo është e dhimshme. I marrin familjet e tyre, i lënë shtëpitë e tyre dhe për një copë goje shkojnë në perëndim. Dhe nëse ne sot nuk gjejmë zgjidhje për këtë çështje, do të na dënoj edhe historia, edhe e ardhmja, edhe fëmijët e tanë. Prandaj ne jemi të interesuar që sa më shpejt Maqedonia të dalë nga kjo krizë, të sjellim mirëqenje, të sjellim drejtësi në këtë vend. Dhe Lëvizja Besa ta dini se është orientuar plotësisht në dobi dhe në vit të këtij procesi. Moram полека да привршуваме времето, е толку ме интересира каква е вашата анализа, какви се вашите предвидувања
ќе успели Македонија да ја надми нова фаза? Ќе успели ова потенцијално ново мнозинство во парламентот да до крај ја конституира новата власт? Што? Прш как се јеми на фондот, формулјање пака шум визионен, осе манијурен се сијан, е шо им не дален га кјо криза. Филемиш дуат тем се лјавиза беса, чен га мбарими изгедеве и кам ндрмар диса хапа, че јан шум трасеншо пар опинјони че дуат и ди. Хапи пар, ка чен се не нук пранува то хим на негоцијата ме Никола Гурецки. Кјо у бае чарт, дhe че ште е дуидиште, манијур të hapur, pa asë një kush zim i dham në nëshkrimet për marjen e mandatit të kryetarit të LSDM-s Zoran Zaev. Më thënë, e potencoj edhe njerë se ka keq kuptim në opinion. Marja e mandatit të kryetarit të LSDM-s nuk nënkupton që ne do t'jemi pjesë e qeverisë. Ne e kemi bërë këtë punë për shkak të procesit. Ne i kemi dham shans LSDM-s, por nuk ja kemi dham besën. Ne kur t'jemi të bindur se Macedonia do të hecë në atë rrugë cilën e thash pak më herët, atëherë ne do t'ja japim besën, do të përkushtohemi plotësisht në daljen nga kriza dhe në t'ja japim kontributin tonë në këtë proces. Duke i parë elementet e analizës nëse i shohim partitë politike, numrat në kuvent, pozicionin e kryetarit shtetit, duhet t'jemi të sigurt dhe du t'jemi të realt pa u marrë vesh edhe njëherë me zvete se si duhet ky shtet të ecë për para me imponime as intraetnike as interetnike kjo kriz nuk mund të zgjidhe. Nuk mund t'ja imponojmë as ne si shqiptarë Macedonasve por as ne gjithë një partije tjetër të madhe se si duhet të alja manaj dhe të mos marim parasysh, sidomos kër e shojim se ata e kanë një pozicion shumë të rëndësishëm sot në jetën politike në Macedoni. Pra ndaj me ndoj se koncepti i marveshjes e përgjinos, një ullje në tavolin, unë nuk them se duhet negociator nga jashtë. Me ndoj se ne, si politikan, duhet jemi ashtë të matur dhe ashtë përgjegjës dhe ashtë të pjekur, sa mund të ullemi bashkarisht dhe për hirë të proceset për irë të gjithë atyre qytetarve të gjejmë një zgjidhje nga dalje nga kjo krisë. Lëviza Besa është orientuar që një orë e më shpejt të gjejmë një zgjidhje më konsensuale. Me imponime, me incidente, me thellim të nacionalizmave dhe të krizës ndëretnike, kjo pun jo që nuk do të ndimoj dalje e vendin nga kriza, por do të thelloj krizën. Ne jemi të interesuar që vendet të dalin nga kriza dhe duhet të ulemi të gjejmë mënyrë të provojmë. Mendoj që, ja, po thiret seansat martën, të provojmë të zgjedhim kryetarin e kuvendit nëse shohim se nuk shkon. Do t'i provojmë gjitha mënyrat institucionale dhe nëse nuk shkon, atër duhet të ulemi dhe të meremi vesh si ja bëjmë pastaj. Nuk duhet që përshkak të egove tona dhe përshkak të suetave tona të pësoj asë një qytetarë i Macedonisë dhe ndërko të leshojnë vendit. Ne duhet të merimi vesh, të unemi, të negociojmë, të merë dhe dalë nga dalë, të shojmë se cilë ashtë rruga më e mirë për dalë nga kriza. Një leto aot stëpka po prilok në onje, koji shto eve, se obidua dhe nametnat nof javen diskurs, vratno strëvua i kjo të нешто сосема друго, ова вие за што зборувате. Ако некој не сака да се соочи со реалноста, дека има потенцијално ново мнозинство во парламентот, знаете дека на таа линија се и пораките од меѓународната заедница. По, мендој че оште чарт кјо, нëse не мереми веш че шумица në кувент është кјо дhe jemi marrë vesh për qeverisje dhe nëse nga ana tjetër ka mirë kuptim për këtë punë, dhe nuk shfrytëzohen zbrastirat në ligj dhe në procedura për blokim procesit, unë mendoj që duhet të ecë ajo proces ashtu. Por nëse kemi blokim të situatës, shifni, unë mendoj që kjo është realitetin në cilën gjendemi. Unë jam i bindur se shumë njerët sot në pozita kyqe në shtetë janë duke keqëpërdor pozitën e tyre. Nuk janë përputhshmëri me kushtetutën dhe ligjet. Por ne sot
nuk mund të gjykojmë sot për momentin. Nuk është sot koha kur nuk e kemi mekanizmat. Nëse nuk mund t'ja dalim që vetë të ecim procesin, atëherë duhet të ulemi dhe të miremi vesh. Megjithatë, ne si Lëvizja Besa jemi të orientuar në procesin e parë. Do të thonë, kjo është vija jonë. I dhem nën shkrimet për mandatet, i dhem nën shkrimet për thirrjet e seancës. Do të shkojmë në seancën, do të mundohemi të hyjmë negociata që të bëjmë qeveri. Nëse nuk mund, atëherë duhet të gjejmë një mekanizëm se si bashkarisht të dalim nga kjo krizë. Dobro, përgjithërim në ushtë të veqëra bëhte moj gosti. Mi faleminderit shumë për hapsiren dhe për mundësin për t'ju drejtuar opinionit tuaj shumë të respektuar. Mi faleminderit shumë. Përgjithërim në ushtë. Ve pokanom dhe vidim e sabotajet në Sreqko Popovski. Желбата за екзибиција со која би се дал малку емотивен набој на здодевната ежедневна маршрута на колоната демонстранти. Со толку лоша изведба кога се очекува спонтаност од таа на која беше побарана раката, оддавам може би погрешен, но сепак впечаток дека за да се случи побараната, морала да биде вмешана долгата, која ги пуштила своите прсти дури во интимните заветни чинови. Па симпатично слекните парови, се приморани, својата љубов прво да ја поделат со народот, па со Барјакот, па со Македонија, а дури потоа со себе. Останува уште и кумот да им го одредат. Некој сака кум да му бидам, има такви. Иванов! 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 Дали на вас ќе ви представува пречка ако ви се понудам за кум ако ви треба? Иванов! Иванов! И по креповиците, за жал, тој не може да им биде кум, бидејќи нему му е доверена задачата да ја држи татковината во нокдаун позиција. За случајно да не се занесе дека е вистински боксер, следбениците на нокаутерот, за да го подсетат, му обезбедија ринг опрема со која дополнително подценувајќи го, сосема јасно му покажа за каква боречка величина го сметаат. Представниците на Боксерската федерација на борецот за Македонија сакаат да му врачат еден символичен подарок кој ќе го најдат. Овој приврзок за клучеви или украс за ретровизор е карактеристичен символ за парадоксалноста на сите оние што се обидуваат да ја намалат големината на таа заедничка Македонија на која и се колнат. Исконструираните параполитички и квазипатриотски тези се губат во морето успеси, што на таа иста земја и ги донесле луѓе, кои се пример за тоа колку и како се сака родната грудка. Чакери, Чакери гол! Гол! Води репрезентацијата на Македонија! Како фрезантен удар! Ова беше вистинска уметност! Чакери! Мислам дека во Македонија е најголем дел од луѓето. Полека-полека почна да губат надешта во тоа дека постојат албанци во Македонија и надвор од Македонија, кои што и посакуваат добро на Македонија. Ибраими, 2:1! Македонија води со 2:1! Македонија води со 2:1! И сега тоа е тој еден надпревар, кој е најголем албанец. Фарди сега ќе упати бомба, знае да биде 2:0! 2:0, 20 метри, втор погодок на Барди за младата репрезентација. Токму затоа и не прилега тоа да биде единствената тема која ќе ги буди од лабокиот сон националните дејци, особено кога за повторно да се вратат во реалноста. Со беспрекорна свесност за состојбата, рутинирано и прецизно, ќе им биде вивисецирана сегашноста. Станува збор за една тешка манипулација, вклучително која се служи и со платформата, ако не ја и создаде таа платформа на албанските партии, токму со цел за да се задржи власта, значи од крајно примитивни, длабоки, властолюбиви, безкомпромисни желби и потреби да се задржи власт. Единственото задоволство да се биде свој на своето, да се нема никаков проблем и да се биде освестен во секоја смисла на зборот. За жал, имаат само оние чие родолюбие е поголемо, бидејќи навреме си заминале од татковината. Ние овде упатуваме едно големо благодарност до Демократска Канада, што ни прими нас овде, ни дозволи и ни обезбеди
da ovde živeme, barem ovde živeme, objedinjeni Makedonci od cela Makedonija. I na krajat, za brojkata koja budi i objedinu. Се собира полека разбудениот македонски народ и денеска, како и во 33 градови низ Македонија, не случајно е бројката 33, затоа што Македонија во Библијата е спомната ни помалку, ни повеќе, туку 33 пати. Тоа се годините кои ги живееше на овој свет Спасителот наш Господ Исус Христос. Толку пршлени на ръбетот има човекот, па ако сакате и математички десетката која ќе се подели на 3, се добива 3,3. Тука и треба да се престане со оваа аритмика од и вака бесмисленото восхитувачко набројување. Може да го одведе до иницијалите на еден лидер, кој на македонски јазик и на кирилското писмо, било тоа случајно или не, ја имаат истата нумерација. Завршуваме, благодарам што бевте со нас. Ке се видиме повторно в понеделник од 22:30. Пријатно!